Третиот бран и новиот сој на коронавирус одзема млади животи. 19-годишна девојка со Даунов синдром која почина во ковид центар во Битола, имала ковид симптоми, но немала позитивен тест. Починала само неколку часа откако била хоспитализирана. Од Министерството за здравство велат дека веќе една година не се земаат постмортем брисеви. Само за една недела битката со коронавирус ја изгубија 279 пациенти, меѓу кои на возраст од 28 до 30 години. Ресорниот министер Винко Филипче рече дека сите хоспитализирани пациенти се третираат соодветно, како и оние со тешка клиничка слика. Се очекува наредната недела да пристигнат 1500 дози терапија за лекување на коронавирус. Веројатно некаде следната недела треба да пристигне. И има тоа своја специфична индикација кога се дава на почеток на болеста, во раната фаза и така натаму. Во делот на лекување на пациентите кои што имаат тешка клиничка слика, ги имаме сите потребни терапии, за жал, и тоа многу често го гледаме, да и покрај преземените сите тераписки мерки. Во меѓувреме, имунизацијата во земјава се одвива бавно. Македонија е на рангот на Јужна Африка и Уганда според процентот на вакцинирани луѓе. Вакцинирани се над 15.000 граѓани, со што се рангира во земји каде процесот на вакцинација е слаб и бавен. Премиерот Заев најавува дека до крајот на април ќе пристигнат над 300.000 нови вакцини. Вкупно очекуваме да го завршиме месец април со повеќе од 300.000 дози на вакцини и уште еднаш ќе кажам од каде се очекуваме вакцини. Очекуваме да стигнат првите количини од 651.000 вакцини од Европската унија за Западен Балкан, каде што некаде за нашата земја се околу 100.000, веројатно 20-25.000 ќе стигнат следните денови, следната седмица, односно официјално објавивме во текот на април, заради тоа што неколку пати напоменуваме дека не зависи тоа само од нас, туку зависи од другата страна, испорачателот на вакцините. Очекуваме да стигне втората пратка од Pfizer, првата пратка од Pfizer вакцините, со кои што имаме договор за 800.000 вакцини. Очекуваме да стигне втората пратка од COVAX механизмот, кој што исто така е гарантирана за април месец. Очекуваме да стигнат 200.000 вакцини од Кина, кои што се номинирани за април месец, и очекуваме позначителна количина од Спутник, руските вакцини, за кои што имаме секако исто така договор од 200.000. Инаку продолжува вакцинацијата на возрастни лица над 77 години и од загрозена категорија во здравствените домови во Арената Борис Трајковски во Скопје. Околу 140.000 граѓани изразиле интерес да се вакцинираат.